Штипскиот ансамбл Тоска ќе го претстави македонскиот фолклор во Полска. Денес 40 нивни членови заминуваат на интернационален фестивал во полскиот град Лублин, каде македонските песни, ора и обичаи ќе ги претстават пред 10 различни земји од светот. Со најдоброто од Македонија, значи, како што знае, Македонија има навистина богат фолклор, ризница на фолклор. Ќе издвојам дел од, како што ги викаме ние, сплетовите, значи, соборски песни и ора од Скопско, играта Жетварка, Водарки, игри од Егејска Македонија, езерски бранувања. Настапите во Полска се продолжение на меѓународните настапи кои ансамблот ги реализира изминативе неколку месеци. Ваквите гостувања во странство за сите членови се големо искуство. Најпрво затоа што ние стекнуваме нови пријателства, а потоа се запознаваме со културата на останатите земји. Па можам да кажам дека лани бевме во Кина и тоа беше големо искуство за мене. Тоа што запознавме голем број на пријатели, стекнавме знаење за останатите култури и слично. Кои се очекувањата од престојот конкретно во Полска? Размена на култури, запознавање со други култури, дружба и најнормално да се претстави во најдобро светло и градот и Македонија и ние како ансамбл Тоска да се претстави во најдобро светло. Освен македонски фолклор, во Полска ќе се слушнат и традиционалните звуци од САД, Израел, Јапонија, Индонезија и многу други земји.